Едно место каде што за време кошаркарските средби седат комитите, тие се тука со македонските знамења. Добро би било да се види како изгледа таа трибина, но подоцна. Мустафа против Федоров. Почеток на борбата. Категорија до 62 килограми. На душек од сега судија Илија Трајанов, а бодовен судија е Јани Стекуловски. Да кажам дека врховен судија на овој меѓудржавен меч е Ангеле Апчевски, познат, признат меѓународен судија, кој го има и знакот на Фила, и кој е во борачкиот спорт од неговото основање овде во ова наше македонско поднебие. Една минута од борбата меѓу Мустафа и Федоров. Нема бодови. Веројатно не треба да подсетувам, нашите борачи настапуваат во црвен, руските во синдрес. Беки Мустафа, еден од најголемите таленти. Сврсто притиска рускиот репрезентативец сега и освојува бот. 1:0 поведува Федоров. Мустафа се прицврстува на душекот да не му дозволи на противникот да го сврти околу него. Долго траеше овој обид, ова акција, и Трајанов, искусниот Трајанов ја прекинува. Борбата продолжува од почетната позиција. Мустафа треба да биде внимателен. Очигледна е намерата на Федоров. Сака да изведе така наречено чипе, да го префрли преку себе противникот и да освои три, а може би ако амплитудата на фрлањето и на движењето е поголема, и пет боде. Сега ја менува тактиката, оди со низок напад во нозе. И сега можеше да биде многу критично за Федоров, можеше да дојде до туш, немаше сили да го извлече Мустафа преку себе. И Мустафа за таа акција доби 2 бода, поведен со 2:1. Сега добива уште еден бод, води со 3:1. 2,5 минути од борбата, возбудливо е. Каков пресврт во оваа борба. Но има уште многу до крајот, ту има уште 2 минути и 12 секунди. Мустафа се жали на повреда. Тука е секогаш кога станува збор за борачите доктор Милош Вучидолов. Постојано е со нашата боречка репрезентација и на душеците во Македонија и надвор од нашата држава, на европските, на светските првенства, на олимпијадите. Беким Мустафа ја продолжува борбата, води со 3:1. Сега сигурно ќе тактизира, но не смее да одбегнува борбата, може да добие опомена од судијата. Уште неполни 2 минути до крајот. Има уште многу време. И еден бод за Федоров. 3:2. Мустафа погледнува кон семафорот, но времето некако, барем за него, споро минува. Има предност од еден бод. По двете борби, Македонија и Русија, 1-1.
Една минута и 10 секунди до крајот. Поактивен е Артур Федоров. Три бода добива за оваа акција. Бодовниот дава 2. Беше 4 спрема 3. Беким освои сега бод. 4 спрема 4. Последна минута. Последни обиди. Стигнува и подршка од гледалиштето. Тешка борба води Беким Мустафа со искусниот руски репрезентативец Артур Федоров. Уште 20 секунди, 4-4 е резултатот. Ако заврши вака, ќе има продолжение. Секунди, една секунда и крај на борбата. Резултатот е нерешен 4 спрема 4. И сега борбата ќе продолжи. Оној борач што сега прв ке освои бот, го добива дуелот. Инаку продолжението би требало да трае 3 минути, така е според пропозициите. Ако и тогаш е нерешено, својот глас за победникот го дава судиското жири. Во случајов тројцата суди, врховниот Апчевски, судијата на Душеко Трајанов и бодовниот судија Секуловски. Тактичка борба. Никој не сака прв да влезе и да преземе ризик. Кој ќе биде првиот што ќе направи обид, што ќе атакува. Судијата Трајанов бара борба. Беким беше првиот, но не успеа и еве сега бот освојува Федоров. Штета. Нашиот репрезентативец беше на прагот на постигнување на голем успех, победа против Федоров, но еве во продолжението. Една минута и 16 минути загуби на поени 5 спрема 4 и победува Федоров. Русија победува со 2 спрема 1.